Македонска каменица доби ново возило за гаснење пожари и интервенции при несреќи, донација од Фондацијата Флоријан. Станува збор за возило марка Денис, кое е комплетно опремено за секаков вид на интервенции, од технички до сообраќајни. So the equipment includes a Значи, опремата се состои од скали, изолациони апарати, црева и опрема, цела опрема за употребување во сообраќајни несреќи. И со донирањето на возилата и опремата се грижиме секогаш да ги обучиме пожарникарите каде што оди возилото со опрема. Understand. Ова е голема помош за каменичките пожарникари. За нив од особено значење е опремата со чија примена ќе се подигне нивото на услуги и ефикасност во работата. Опрема што ние моментално можеби некоја имаме, но е многу застарена и во тешка кондиција, а некоја можеби воопшто ја немаме. Фондацијата Флоријан во Македонија е присутна од 2008 година, но ова е прва поголема донација за Македонска каменица. Ова противпожарно возило за нас ќе придонесе многу, иако да се надеваме што помалку да се употребува. За прв пат Флоријан има донирано кај нас во 2011 година, тогаш беше само опрема, сега имаме и опрема и возило. Македонска каменица располага со пет противпожарни возила, од кои едното поради дефект е надвор од употреба. Во годината која е зад нас, каменичките пожарникари имаа многу интервенции на домашна територија, но беа активно вклучени во гаснење на големите шумски пожари во Берово, Пехчево, Делчево и Кочани.